Значи во Министерството за правда не сме почнале со подготовка на никаков закон, тоа веројатно ако се оди на таа варијанта ќе одат преку телото за помирување, таму треба да отвора дебата, така што за сега немаме почнати активности. Преди известно време кажавте дека нема да има закон за амнестија и дека нели тоа е траума за општеството за која некој мора да одговара. Се премисливте? Значи јас кажав дека амнестија за насилствата не смее да има, насилниците не смее да бидат амнестирани и мислам дека изјавата на премиерот е во таа насока и тој потенцира и направи разлика меѓу оние што биле вклучени во насилството и другите. Така што ако почнете да спроведувате целосно закон, секој што влегол во собранието, без оглед дали направил насилство или не, што направил, значи неовластен упат, има основ кривично да одговара. И факт е дека против сите тие лица не се водат кривични постапки. На некој начин тие и сега не се опфатени во моментот. Значи можете слободно да ја преслушате изјавата, мојата изјава е многу прецизна кого би не смее според мене да биде амнестиран. Кои се насилници? Може пример да ни дајте некој? Значи веќе имате осудени лица кои што се за насилство во собранието. Значи знаете дека има лица кои што веќе издржуваат казна затвор за насилствата врз претедникот Села, врз министерката Шекеринска. А на 27-ми? Да допатени со законот за Значи јас не знам што ќе биде ставот на тоа тело за помирување, но знаете дека и изјавата на премиерот беше дека треба се направи разлика меѓу тие што биле вклучени во насилство и тие што не биле. И мојата изјава во Охрид беше многу прецизна дека за насилствата не смее да има амнестија. Да објасниме само кои се, пример, на 27 април судењето, кои се насилници, кои не се или сите не се. Значи јас не им ги знам сега верувате обвиненијата како им се и по кои членови, така што тоа ќе треба да се види врз основа на обвинителниот акт. Ако нема акт на насилство, дали тоа хипотетички значи дека за сите 33 би можело да важи амнестијата? Значи кога се прави закон за амнестија се прави врз основа на конкретни членови, дека се амнестираат лица по тој член на кривичниот законник, така што јас не знам кои им се обвиненијата, дали има за учество во толпа што извршила насилство, дали има за конкретно насилство, дали има за организација и слично, така што тоа потикнување, значи различни дела се во законот за амнестија треба да се дефинира точно кои кривични дела врз основа на кривичниот законник би ги опфатило. Така што јас не им ги знам обвинителните акти, ниту пак сум ги проучувала, ниту е почнат, ви кажувам, закон за да се направи анализа претходно. Тоа беше прашање што треба да се разговара во тоа тело во собранието.